Почитувани претставници на медиумите, денеска заедно со директорот на Бирото за јавна безбедност Сашо Тасевски сме во посета на ОВР Крива Паланка. Денеска што туку заврши состанокот во полициската станица, кај што бевме брифирани за тековните состојби на подрачјето кое го покриваат, имаат импозантни резултати за одбележување дека имаат ефикасност од над 70% во својата работа, која е зголемена во однос на 2023 година. Инаку бев информирани дека штабот функционира, што е за претседателските и парламентарните избори 2024 година, што е една од приоритетите на оваа техничка влада за организирање слободни, фер и демократски избори. Исто така би сакал да потсетам дека на територија на СВР Куманово се реконструирани сите објекти и за тоа имаме и одлични резултати, како што напоменав, преку мотивирана полиција до безбедни граѓани. Исто така, по завршување на денесната средба, ќе продолжиме заедно со директорот на посет на граничниот премин Деве Баир. Од тука сакам да пренесам граѓаните на оваа територија да бидат слободни и да се чувствуваат безбедни, бидејќи полицијата е на терен и работи за нивната безбедност. Ви благодарам.